Македонија и Бразил заемно ги укинаа краткорочните визи за патување на граѓаните од двете земји меѓусебно. Оваа визна либерализација, како што кажа и ти, ќе почне да важи од следниот месец, од 27 август, и ќе важи за бизнис и туристички визи, кои што ќе бидат за период од 3 месеци во период од 6 месеци, односно граѓаните ќе можат 3 месеци да престојуваат во Бразил во период од половина година. Дипломатските ноти за ваквиот договор за визното олабавување помеѓу Македонија и Бразил ги разменија бразилскиот шеф на дипломатијата Карлос Алберто Симас и македонскиот амбасадор во Бразил Ивица Боцевски, кој што, да потсетиме дека од неодамна е амбасадор на Република Македонија во Бразил, поточно во февруари Ивица Боцевски беше именуван за амбасадор на земјава во Бразил, а оваа функција тој ја презеде пролетва. Оваа визна либерализација ќе најде сигурно на одобрување кај оние македонски граѓани кои што планираат и може да си дозволат патување за време на летните одмори во Бразил. А да потсетиме дека ваква визна либерализација Република Македонија веќе од декември 2009 година има со земјите од Шенген зоната. Тоа значи дека македонските граѓани можат да патуваат во 25 земји членки на Европската Унија без визи на краткорочни туристички и бизнис патувања, но и во Исланд, Норвешка и Бразил, кои што не се дел од Унијата, но се дел од Шенген зоната. Од минатата година македонските граѓани можат исто така без визи да патуваат и во Украина, а многу е поголем бројот на земји во кои што граѓаните на Република Македонија можат да патуваат без никакви визи во пасошот, не само визи за краткорочни патувања. Да потсетиме само дека во неколку земји од Балканот изминатите години Република Македонија потпиша заемна спогодба да можат граѓаните меѓусебно да патуваат и без пасош, само со биометриска лична карта. Така Република Македонија има такви договори со Србија, Црна Гора, Косово и со Албанија.